Обштините од крајниот исток успешно се справуваат со првата снежна покривка годинава. Најмногу снег во текот на ноќте и утринските часови наварна во Малешевијата, поточно во Беровско, каде снежната белина достигна и до 10 сантиметри, а на повисоките места и 15 сантиметри. Од обштината велат дека првиот снег не ги изненади. Подготвени се и за поголеми снежни покривки. Редовно од утрото се чисти на сите критични места. Локалната самоуправа го има распишено тендерот и има избрано економски оператор кој ќе ги одржува и ги одржува улиците кога е во прашање чистење на снегот и уште од синоќа и еве и денес се фрла ризла со по најкритичните места во сообраќајниците, тоа е на кривината на Џердови воденици према село Русиново, тоа е према село Ратево, се разбира по главните сообраќајници во градот Берово и мислам дека снегот, иако мал, сепак не не изненади, ние сме спремни и мислам дека до периодот кога трае договорот со економскиот оператор, работите ќе се одбиваат најнормално за да непречено можат и граѓаните да се движат по сообраќајниците со нивните моторни возила, додека јавното комунално претпријатие редовно си ги чисти тротоарите од нападнатиот снег по истите, за да можат и те да се движат по тротоарите. Јас морам да кажам дека и како локална самоуправа подготвуваме и веќе при крај и се спрема возилото на кое возило ќе биде вградено клупа, т.е. даска за чистење на снег, тоа возило ќе биде и е во собственост на Општина Берово и на него не само што ќе е вградена клупата, туку ќе има и вграден сандак за носење на и распрскуваш за носење на ризла и сол. Во Пехчево се формираше снежна покривка исто така од околу 10 сантиметри и оттаму вела дека успешно се справуваат со првиот снежен предизвик. Општината располага со еден камион чистач, со вграден нож за снег и две дополнителни машини со кои ќе се справува оваа сезона со евентуалните врнежи од снег во Пехчевско. Во Делчево се формираше најмала снежна покривка, која едвај достигна од 3 до 4 сантиметри и оттаму велат дека се подготвени за годинашниве снежни покривки. Од Македонија пат исто така велат дека редовно се чистат патиштата во нивна надлежност, а немало никакви застои ни кон граничниот премин Делчево.